Несреќа во рудникот Добрево. 43-годишен рудар е тешко повреден и итно пренесен во Скопје. Што точно се случувало во рударската јама, точни податоци нема. Само се знае дека работите тргнале на лошо вчера околу 10 часот, додека рударот ја вршел својата вообичаена работа, вадење на олово-цинкова руда. Во лоша здравствена состојба, тој со болничко возило, сопственост на рудникот, најнапред е пренесен во Пробиштипскиот здравствен дом, а оттаму и во Штипската клиничка болница, и во двете институции добил лекарска помош, но понатамошното лекување е предадено во рацете на специјалистите до Скопје. Констатирани се сериозни повреди, но за карактерот на истите, дежурниот лекар дополнително ќе се произнесе. Рударски инспектор врши увид на состојбата, пошто треба да се утврдат и причините за несреќата. Ова е прва посериозна рударска несреќа во Пробиштипскиот рудник, откако пред една година истиот беше преземен од страна на компанијата Булмак, која е во бугарска сопственост. Минатата година во Пробиштип беше регистрирана само една повреда на работното место, а на ниво на регион нивниот број беше 11, од кои два случаи во Делчево завршија со смртен исход.